Мислам дека направивме попис со сите нишани кои не отстапува од традицијата на правење пописи која имавме и ние и регионот, па да не претерам и континентална Европа по изминатија неколку децени. Значи не станува збор за попис кој е најдобар во историјата на Европа, нито станува збор за попис кој ги запазува највисоките стандарди за попишување кои има на Европската Унија ги пропишува. И тоа беа точно зборовите на експертот кој е неутрален во таа смисла, не е поврзан со никого од тука и се разбира изнесува само негово стручно размислување.